Народната банка да внимава со покачувањето на основната камата, бидејќи со секое зголемување растат каматите на кредитите на граѓаните и компаниите. Тоа пак ќе доведе до сиромашување на населението и забавување на економијата, предупредува економскиот аналитичар Бранимир Јовановиќ. Според него, премногу е тоа што досега 4 пати порасна основната камата и од 1,25 во април сега достигна 2,5%. Препорачува на внимателност. Но веќе 4 пати ја покачија каматната стапка оваа година и мислам дека треба да бидат многу, многу внимателни во понатамошниот период. Не треба толку лесно да ги покачуваат каматите, затоа што секое покачување на каматната стапка од страна на Централната банка води и до покачување на каматните стапки од страна на комерцијалните банки. Народната банка со цел да ја стабилизира високата инфлација веќе 4 месеци поред носи одлуки за зголемување на каматата на благајничките записи, инструмент кој ги стимулира банките слободните пари да ги врзуваат за Народната банка наместо во пласмани за кредити за фирмите и за граѓаните. За Централната банка целта е да се стимулира штедењето, но тоа пак повлекува и повисоки камати за кредитите, за старите и за тие кредити кои веќе се одобруваат. Имате покачување на каматна стапка од 1% поен на стандард на било каков кредит, а имате на пример кредит од 10.000 евра, кој што или 20.000 евра, кој што е земен на период од, не знам, 10 години, тоа ќе значи дека месечниот ануитет ќе ви се зголеми можеби само за 10 евра, што звучи дека не е премногу, но кога ќе земете на период од 10 години, тоа значи дека еден таков граѓанин ќе врати на комерцијалната банка повеќе од 1000 евра. Со критики до Народната банка излезе и првиот човек на Стопанската комора Бранко Азески. Порача дека додека го бранела курсот на денарот, заборавила на бизнисот. Во чувство, ние имаме чувство во изминатиот период дека Централната банка на Македонија го протежираше само едната своја обврска за зачувување на курсот, не водејќи сметка за состојбите во реалниот сектор. Така можеме да се доведеме и сме упозорите дека може да дојде во ситуација операцијата да биде успешна, а пациентот мртов. Граѓаните веќе сведочат дека каматите кај дел од кредитите, особено потрошувачките, стамбените, но и минусите на тековните, салда и картичките, веќе се коригирани во нагорна линија.